Петочно издание на регионалните вести. Невремето направи големи штети долж река Пена. Целосно е уништено местото од каде извираше минерална вода кај Бањиче. 6-годишното девојче Дрита Аметио Чипковице денеска се бара под урнатините кои го затрупаа селото по големото невреме. Дрита е последното пријавено исчезнато лице по временската непогода која го парализира Тетовскиот регион, магистралниот пат Тетово Јажинце. Веќе 5 дена не е прооден за собраќај. Механизацијата успеа да го пробие патот каде имаше големи наноси од камење и земја кои ги донесе поројска река, но делницата ќе биде пуштена за собраќај откако ќе се реконструира коритото на реката која поминува под патот. Се работи на расчистување на наносите од камење и земја во селата Голема и Мала Речица каде се исчистени главните патишта, а моментално се пробиваат локалните улици. Во Шипковица се острануваат урнатините, но жителите се уште немаат чиста вода за пиење. Ерозијата на земјата целосно го уништи водоснабдителниот систем. Невремето уништи голем број на објекти во горниот тек на реката Пена кон местноста Бањиче. На решеткастите брани кои во случај на големи поплави треба да ги запрат на носите од камење и земја, има наталожено и лјадници тони отпад кои ги донесе реката Пена, а за која градоначалничката Теута Арифи тврдеше дека редовно се чисти. Сметот се фрлува на големо и тоа, дјубре, смет, све што има овде се фрлува, овде не треба да се фрлува. Ова решеткаста брана е целосно уништена од големите наноси од камење и земја кои ги донесе реката Пена по големото невреме кое го зафати Тетовско. Решеткастите брани ги има вкупно 6 на број во горниот тек на реката Пена, меѓутоа институциите во изминативе неколку децени не ги одржуваат. Од Министерството за животна средина надлежни за одржување на реките велат дека постои можност да извојат средства за реконструкција на решеткастите брани, но претходно треба Општина Тетово да изработи проект за вакви градежни зафати. Но досега нито една локална самоуправа нема изработено никаков идеен проект за обнова на браните, кои се оставени на забот на времето. И покрај ваквите пропусти, градоначалничката Арифи тврди дека за последиците од големото невреме институциите немаат одговорност, затоа што според неа се работело за елементарна непогода. Нормално ние сме се одржувале во системот на редовно чистење, значи на реките, но имајте го предвид фактот дека ова не е сезона на поплави, затоа овие и не можат да се третираат како поплави, туку како големо невреме, елементарна непогода. Општинската власт изминативе неколку години нема преземено никакви мерки за дивоградбите кои се градат покрај Пена, узурпирајќи го коритото, кое на повеќе места има едва неколку метри, поради градежниот шут кој несовестните граѓани го фрлаат во реката. Од временската непогода уништено и рекреативното место Бањиче, изворите со кисела вода се затрупани, мостот е однесен, а патот е оштетен на повеќе места. Ќе се врши дезинфекција на домовите во Тетово, Шипковица, Порој, Мала и Голема Речица, кои беа поплавени во невремето. Семејствата потребно е да достават пријава во кризниот штаб. Општина Тетово ги информира жителите од најкритичните места Тетово, Шипковица, Порој, Мала и Голема Речица, кои завршиле со чистење на домовите поплавени во невремето во понеделникот, да се пријават за дезинфекција на просториите. Потребно е да се обратат до представниците на кризниот штаб на општината дисперзирани на терен или до Општинската архива за да пополнат изјава за дезинфекција на домовите. Списокот ќе биде доставен до Центарот за јавно здравје од каде ќе испратат екипи кои ќе вршат дезинфекција во сите регистрирани домаќинства. Скокна вредностите на концентрацијата на PM10 честички во воздухот кој го дишат тетовци. Прашината на улиците како последица од невремето што го зафати Тетовско е еден од факторите кои ја зголемуваат концентрацијата на штетните честички. Децата, повозрасните лица и хронично болните лица со белодробни и срцеви заболувања да го ограничат движењето низ тетовските улици, а посебно да внимаваат лицата кои својата работа ја обавуваат на отворен простор во најзагадените зони од градот. Ова се генералните препораки на Министерството за здравство и Институтот за јавно здравје во случај кога е надминат прагот на информирање за PM честичките во воздухот. Според податоците на Министерството за животна средина и просторно планирање во Тетово во последниве 5 дена се мерат концентрации на канцерогена прашина, опасни по здравјето на тетовци. Денови ве имам еден фактор повеќе кој придонесува за концентрирање на суспендираните честички во воздухот, а тоа е прашината на улиците. Имено поневремето во Тетово и Тетовско излијаната река Пена за себе остави голема количина кал низ тетовските улици. Поради топлото време калта се
претвори во прашина која со движењето на автомобилите се крена во воздухот во зоната за дишење. Како што покажуваат и податоците објавени на интернет страната на Министерството за животна средина, во вторникот во воздухот кој го дишеле тетовци била измерена концентрација за 7 пати повисока од дозволената гранична вредност. Вчера во 14 часот концентрацијата на PM10 честичките била за 5 пати повисока од вредноста безбедна по здравјето на луѓето, а денес во 11 часот за 3 пати повисока. Инаку состојбата со аерозагадувањето на Тетово ни се провлекува години наназад, а вчерашниот ден бил 206-тиот ден од почетокот на годинава, во која била надмината граничната вредност на концентрацијата на суспендираните честички. И повторно регистриран случај со зателкан куршум од семејна веселба во Гостивар, паднал во летна кујна во Долна Бањица и го искршил прозорецот. За среќа инцидентот поминал без повредени. Во Гостивар не престанува славењето со пукање, повторно регистриран случај на зателкан куршум од семејна веселба. Повредени нема, причинетата штета е мала, но гостиварци периодов живеат во вознемиреност и стравуваат за својата безбедност. Според информациите од СВР Тетово, последниот настан се случил синоќа половина час после полнок во куќа во Гостиварска Долна Бањица. Цело семејство се разбудило од звук на кршење стакло. Собственикот на куќата, 52-годишен гостиварец, притрчал да види што се случило и забележал дека прозорецот од летната кујна е искршен. Таму нашол зрно од куршум, пошто случајот го пријавил во полиција. По извршениот увид било утврдено дека станува збор за проектил од огнено оружје, кој најверојатно бил испукан на семејна веселба. Зрното е подигнато и дадено на вештачење. Од полицијата велат дека се работи на откривање кој и од каде пукал. Ова е само еден во низата инциденти поврзани со заталкани куршуми регистрирани на гостиварското подрачје во изминатите две недели. Еден заврши трагично кога 10-годишно дете го загуби животот, откако беше погодено во глава од заталкан куршум. Останатите поминаа со мали штети. Две сообраќајни несреќи се случиле на подрачјето на Гостивар и Тетово вчера вечер. Во првата джип прегазил гостиварка на влезот во градот, во втората БМВ излетело од патот кај Групчин. Гостиварка се бори за живот на клиниките во Скопје откако ја удрил джип. Несреќата се случила вчера вечер околу 21 часот и 30 минути во близина на гостиварската секција на Македонија пат на влезот од градот. Според СВР Тетово во неа учествувале джип Фијат со австриска регистрација управуван од 36-годишен жител на Падалиште и 40-годишна жена од населбата Млаки. Од ударот гостиварката била отфрлена десетина метри и се здобила со тешки телесни повреди. По укажаната лекарска помош во болницата во Гостивар поради сериозноста на повредите итно била пренесена на скопските клиники. Јавен обвинител и екипа од полициската станица извршиле увид и работат на утврдување на причините за несреќата, соопштуваат од полицијата. Сообраќајка е регистрирана и на автопатот Скопје-Тетово во близина на клучката за Групчин. Час и половина по полнок, БМВ со швајцарски регистерски таблици, управувано од 23-годишник од Српско Прешево, загубило контрола и излетало од коловозот. Во несреќата биле повредени возачот и сопатникот. Со возило на брза помош биле префрлени на скопските клиники каде се задржани на лекување. Материјалната штета се проценува на околу 100.000 денари, а како првична причина се наведува брзото возење. На 1000 возила биле опфатени со акцизските контроли кои изминатиот период ги вршеле тетовските сообраќајци. Кај повеќе од 50% од контролираните возила биле утврдени недостатоци. Во текот на минатиот месец со контролни активности редовни во 20 акцијски контроли реализирани од Тетовската полициска станица за безбедност на патниот сообраќај, вкупно биле опфатени 1051 возила, од кои над половината биле со недостатоци, односно со различен вид неисправност, информираат од СВР Тетово. Или по конкретно, 59 возила биле со поминат рок на сообраќајна дозвола, а 13 технички неисправни, поради што се исклучени од сообраќај, како и 67 возачи. Најмногу од исклучените возачи, 46, управувале без возачка дозвола. Покрај тоа, 8 возачи почетници не ги почитувале законските ограничувања, додека 5 биле значително алкохолизирани.
Постапувајќи според нивните законски овластувања, службениците на оваа полициска станица изготвиле 354 платни налози и 249 покани за наплата на глоба, додека 29 возачи прекаршители се одлучиле за впишување на негативни бодови. Во овој период исто така, во соработка со Тетовската пајак служба, вкупно биле подигнати 61 неправилно, односно погрешно паркирано возило, најмногу во централното подрачје. Маврово денес па во наредните два дена ќе биде домаќин на третиот поред Екогрин Маврово викенд. Предвидени се повеќе забавно рекреативни и содржини со богата музичка програма. Во Маврово денес започнува третото издание на Екогрин Маврово викенд. Посетителите ќе имаат можност да кампуваат, да се рекреираат и да се забавуваат со музичките гости во текот на престојниот викенд. Во петок навечер предвидена е музичка програма со настап на повеќе изведувачи, меѓу кои План Г, Диџеј Зомакс, Лефанк и други. Саботното утро е резервирано за планинарска тура Маврово-Чавкарник-Маврово. Во текот на денот се организира дегустација на традиционални јадења од Мавровскиот регион, друштвени игри и риболовење. Посетителите ќе може да уживаат и во фолклорот на ова подрачје со песни и дефиле на уникатни народни носии. Вечерта следува настап на диџеи, а музичкиот дел ќе се заокружи со концерт на Желјко Самарџич. Во неделата наутро ќе биде организирана тура за љубителите на планинскиот велосипедизам по патеката околу Мавровското езеро. По завршувањето на активностите ќе се спроведе акција за чистење на просторот. Настанот е во организација на Сдруженијето на граѓани Еко Маврово со повеќе партнери и под покровителство на градоначалникот на Маврово Ростуше Мукрем Мехмеди. Два настани поврзани со празникот Света Петка ќе бидат одбележани викендов. Утре ќе се празнува во Тетовско Туденце, а во недела ќе се осветува манастирскиот храм во Мавровското село Бродец. Православните верници утре ќе го чествуваат споменот на преподобна маченичка Параскева Света Петка и оваа година традиционално во населеното место Туденце ќе се случува прославата на овој голем празник. Празнувањето ќе започне во 7 часот и 30 минути со утрена литургија одслужена од парохискиот свештеник Отец Жарко Мицковски во храмот Света Петка, пошто во 8:30 е предвидено кршењето на кумскиот колач, како и колачите на мештаните на Туденце. Веднаш потоа ќе следи братско-сестринска трпеза на љубовта. Црковниот одбор, кумовите и жителите на Туденце ги покануваат сите православни верници на ден 8 август да бидат дел од овој голем црковно-народен собир. Чествување ќе има и во Мавровското село Бродец. Во недела во 10 часот неговото високо преосвештенство митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф во сослужение со свештеници од епархијата ќе изврши осветување на новоизградениот манастирски храм Света Петка во Бродец. По осветувањето за присутните верници ќе биде приредена братско-сестринска трпеза на љубовта, а празнувањето ќе продолжи со богата музичка програма. Црковниот одбор на манастирскиот храм Света Петка ги поканува верниците да присуствуваат на светиот чин во село Бродец. Денес имавме претежно сончево време со локална облачност, попладне на места со слаби локални врнежи од дожд. Утринските температури се движеа од 12 до 22 степени, а дневните од 27 до 36 степени. Утре не очекува претежно сончево време со локална облачност, но во попладневните часови се очекува зголемување на облачноста. Утринските температури ќе се движат од 16 до 22 степени, а дневните температури од 26 до 37 степени Целзиусови. Овде ги завршуваме денешните регионални вести. Ви посакувам убав викенд веќе од утре. Пријатно.